стадион. Емисија за вашата вистина. Разговарајте, критикувајте, прашувајте слободно. Дебатата е демократија. Стадион. Емисија за вашата вистина. Добро утро, Македонија, 10 часот и 6 минути, канал 77, емисија специјално посветена на вашата вистина. Секоја сабота од 10 часот до 12 минути. Јас ке ми е многу драго, мило, ке се подсетам јас малку на студентските денови. Наши гости студенти, ке зборуваме за студентскиот живот, меѓутоа и за образованието, студентите се нашата иднина, нели, они се нашата авангарда. Малку така патетика за почеток, ама она за која што ке зборуваме не е воопшто патетично. Тоа е, не е акутно, тоа е хронично, се провлекува веќе една назад 30-тина години колку имаме независност, а и предходно. Разликата според мене е тоа што студентите порано беа многу по-остри, беа по-агресивни, почесто протестира, тие навистина беа авангарда, а сега, без да се навредите, се обидуваат партиите да ве поклопат по секоја цена. Студентскиот сојуз на времето беше над системот некако, да се изразам. После тоа, која партија како ќе дојеше на власт се обидуваше да го поклопи, односно да си постави свој лидер. Каква е сега ситуацијата? Славчо Темелковски, Економски факултет на Универзитетот Св. Кирил и Методи во Скопје, Мила Петрушевска, АУЕ фон, правни науки. Така. Американски универзитет на Европа фон, правен факултет и Јован Јанев од Гоце Делчев универзитетот во Штип. Добро утро за сите. Дали ми е погрешен фачатокот или зато што Славчо имаше ти една многу според мене силна изјава, студентите не веруваат на ниту една партија или не веруваат на политичарите. Вака пред се благодарам за тоа што ме поканивте во вашата емисија. Точно таа изјава ја дадов во едно интервју каде што не само во ниту една политичка партија, туку нема доверба ни во институциите кои што ја водат државата. Таа недоверба, би рекол, е креирана благодарение на некои погрешни политики кои што се носени во изминатите, да кажам, 30-тина години, како што рековте, и точно во изминатите, би рекол, две години и онлайн наставата, да речем, и општо тоа што студентите немаат прилика да се мрежуваат на своите факултети, придонесе да опадне тој препознатлив студентски борбен дух кој што бил карактеристичен во минатото. Но еве, за само два месеци, да кажам, успеавме да го вратиме до некаде каде што пред на меѓународниот ден на студентите на 17 ноември излегува студентите, ги побараа своите права и ги искажа своите барања пред институцијата. Како сте сега организирани? Да ја објасниме, оддамна со студенти не сум разговарала и не сте излегувале по телевизија. Така. Короната, да. Немаше државата толку трошци, не требаше јадење, не требаше патување. Од дома си учивте, од дома имаше предавање и од дома полагавте, така беше? И од дома полагавме, точно, да. Вака, моментално студентите, значи имаме. Сега има парламент, како, или? Вака, значи моментално има универзитетски собранија. Универзитетски собранија тука е, значи, Јован Јанев од Универзитетското студентско собранија при Угада. Го имаме Укло, Штул, да кажам, нормално фон, Американ колеч, односно сите тие универзитети. Посебно сте организирани по универзитети и имате нешто над сите универзитети? Не, тоа е, да кажем, едно од нашите цели кои што треба да ги исполниме, да се формира една организација која што ќе биде на ниво на сите универзитети да имаат една организација која што ќе биде водилка. Тоа е, да кажам, нешто кое што во Србија конкретно имавме сега на работна посета. Тоа Државно студентско собрание кое што е во Србија е двигател, да кажам, на голем број на промени, ги убединува сите универзитетски собранија на ниво на Србија, ги убединува и сите други видови на собранија кои што се за студентите и фактички таа е еден вид на чадор организација која што е, да речам, она
најмокното, да кажам, оружје кое што го имаат студентите, конкретно збориме за Србија. Србија е на само 50 на километри од нас и би рекол дека тоа е сосема возможно и за нас да го направиме. Само како што рекове многу пати до сега, потребно е работите некој да ги повлече, некој да ги потегне и да ги активира, бидејќи на крајот на денот, доколку само се започне, на крајот и верувам и дека може да се оствари. Има избори како порано што имаше, кој се бираше, па имаше многу проблеми, тоа што кој како да е на власт. Па добро, порано знаете, порано знаете во врска се крши акути, се краде. Да, значи тоа е нешто што такви сцени, да кажам, не би требало никогаш повеќе да се повторуваат. Сите сме свесни за тоа што се случуваше во минатото и не би сакал да кажам тоа да го коментирам, бидејќи пред неколку дена кога бев на една мисија, уопшти целиот процес на носење на законот за високо образование и како професорите, студентите и сите заедно се имаат обединето постов на тоа прашање, гледам дека представува една осетлива точка каде што очигледно процесот во тој период, бидејќи ја во тој период сум бил средно училиште, во тој период процесот за студентите, за професорите и општо за целата, да кажам, студентска јавност бил доста тежок, доста осетлив и верувам дека веќе се креирани некои системски решенија кои што можат да придонесат кон подобра работа и подобра активност на студентите. Темковски, ти дам повеќе просто затоа што до 10:30, 15:30 максимум на колокиум, за требаше да се јави на професорите на економски да ти. Ама нема одложување, само поради медиуми. А во носењето на законите, ве го споменавте законот за високо образование, ве консултирали до сега? Студентите беа вклучени или вака во законот кој што е за воопшто за било кој закон, затоа што и за ова сега што го рековте да се формира некој чадор и за тоа веројатно требаат законски измени. Законот за високо образование, колку што јас знам, кој што е донесен во 2018 година, пак ќе кажам стогаш бев не само тој било кој закон што ве засега. Законот за високо образование тогаш кога бил носен, колку што јас знам, биле вклучени повеќе професори, студенти слично, но очигледно во тој момент кога е тој закон донесен, институциите може би помислиле дека тука се завршува целата работа. Ја би кажал дека моментално студентите не се активно вклучени во носењето на законските решенија кои што ги засегаат младите и студентите. Исто така би рекол дека они треба да бидат и они двигател кој што ќе биде да кажам една подвижна алка која што ќе ги влечи младинските политики на државно ниво. Конкретно со Агенција за млади и спорт имате ли некоја комуникација? За млади и спорт. Вака, таа комуникација... Варијатно сте млади, видете, они таа комуникација можат да оправдаат преку тоа што... Преку тоа што они испратиле мејл или некаков допис до нас. Со научни војсовски сте се видели како студенти? На посебна средба не, но како дел од отварањето, пример, на Националната стратегија за млади или одредена панел дискусија бевме заедно присутни, но би рекол дека таа комуникација која што треба да имаат студентите, младите луѓе, дали со на Агенцијата за млади и спорт, дали со Министерството за образование и наука, дали па и на државно ниво би рекол, треба да биде на секојдневна основа, односно младите постојано треба да се прашуваат по основ на носењето на законски решенија за младите, како и по однос на младинските политики. Јован Јанев, а Јован, преднос на Мила ќе ги дадеме, на истата тема. Инаку темата ни е денеска поширока, насловите ги стави студентите антепорта си, дали кризата ќе го скрати студентскиот оброк. Макар што ова што се разбуди студентите може да им заврши работи на професорите, се повеќе слушам и они се жалат за платите овие денови, па дури и лидери на партии кажуваат колку им е платата, например, на Машински, Мицковски, колку рече, од 40 до 50, така, така нешто, нешто достам, да. Па нешто предлагаат поинакви решенија која ќе дојде, која ќе дошле на власт. Петрушевска, Јас... Од фонст. Така. Реков, правен факултет, а Темелковски е... Економски факултет. Јас сум Мила Петрушевска и пред да ви одговорам на вашето прашање, да ви се заблагодарам на денешната покана. Видете вака, значи, на таа тема политичките лидери е абсурдно да се жалат на нивните плати, поради тоа што ние како држава се декларираме како демократска, суверена држава, каде што владе правото и така натаму, но имаме една огромна поделба помеѓу народот,
каде што владеат само политичките интереси, а не владеат, значи, праведноста, не владеат искреноста, не владеат, како што кажа Темелковски, младиот дух, тоа не се цени, туку над тоа се наоѓаат само политички интереси. Во приватните универзитети како е? Поинако е од државните универзитети или јавните универзитети? Така. Јас во тој дел... Прво, дали имате иста положба, исти статус? Тото што и такви моја бете слушаат? Так. Не секогаш сте тргнувате од иста... Од исти старт, не ви е исти старт од секогаш за некои права, за некои привилегии, како сакате наречете. Дали е така? Така е, се сложувам со вас. Првенствено да истакнам дека... Прво, студентите на приватните имаат ли право да одат во студентска меса, например? Исто. Исти статус имат како студентски домови да користат? Студентските домови ги користиме, но, например, во делот на користење јавен превоз, бесплатен, како што имаат државните факултети, ние немаме. Да, ние немаме. Само студентите од јавниот? Така. И се обративме кај надлежните органи. Се обративме кај надлежните органи што се должни за таа проблематика, тие ни одбива неколку средби поред. Чекай, што ви велат? Вие што ми имате пари да платите на приватните университети, имате пари за... Така, со тие зборови. Но ние никаде немаме поделба, значи и јас сум редовен студент, еве и Славчо на Државен универзитет е запишан како редовен студент и тука нема никаква поделба. Тоа е чиста дискриминација врз основа на образовен статус. Јанев, ајде да те слушаме и тебе. Јован Јанев, кој факултет е Јанев? Јас сум правен факултет на УГД овде во Штип. Поздрав до вас, добро утро, благодарам на поканата. Јас не му слушам. Вака, што се однесува до политичарите, политичките лидери и така натаму, мислам, тие секогаш ќе пробат да најдат начин како да дојдат до политички поени. Сега, ако конкретно зборувате, мислам, дали од ДПМН е спомнавте некој, не сум сигурен, мислам... Бито за сите важи. Да, кој да е во принцип, ќе се помбуни за професорски плати и така натаму, мислам, ќе следи актуелната тема, за да може да на тоа да добива политички поени. Професорските плати се во принцип лоши, иако професорите протестираа против тоа. Мислам дека статистички ние имаме најниски плати на ниво на Европа поврзано со професорите, но знаете, тоа е добро што го веќе спомнавте, кога професорите и студентите веќе имаат некоја слична мака или имаат проблем, бидејќи пак тие ги поврзува една институција, добро би било професорите и студентите да си дадат меѓусебна поддршка. Вие нашнавте една многу интересна тема која му е спомнате на Славчо, а тоа е довербата на младите во политичките партии, бидејќи веќе и за нив делно збориме. Знаете, тоа... Ова што го кажа Славчо е резултат на истражување што ги правите, анкети или печаток перцепција ваша? Јас, а сега за Славчо конкретно не можам да кажам, но предпоставувам, мислам тоа нека ме поправи, предпоставувам дека тоа му е повеќе мисла која се однесува на голем дел од студентите. Нека ме поправи доколку грешам. Добро, тука. Може да се. Дека не се темели на анализа, всушност е начин на презентирање на суровата вистина во Македонија. Јас на оваа тема ќе додадам само дека не е можеби толку често потребна да се прави некаква анализа. Се согласувам. Бидејќи ние постојано сме меѓу студентите на дневна основа и можеме да ги слушнеме нивните ставови, зошто они би рекол немаат доверба во институциите. Они секогаш тргаат од едно прашање, а тоа е што ако јас дадам предлог, решение или сугерирам нешто, кога на крајот на ден од мене никој ништо не ме прашува. На тој начин мислам дека е замрен и во минатото до некада и тој студентски дух. И мислам дека тоа е, многу често напоменувам дека тоа е прашање од кое што ќе зависи теркот на по кој што ќе се води државата.
бидејќи од тоа прашање произлегуваат многу големи проблеми. Прво се потенцира, да кажам, недовербата во институциите. Второ, се многу убаво се запазува делот дека студентите на некој начин веќе се предадени на некој, или не само студентите, младите, на системот и веќе не веруваат во ништо. И мислам дека единствен начин да се излезе од таа позиција е само доколку се појави дали некоја организација, дали некоја движење, дали некој човек воопште кој што навистина ќе почне да работи, навистина ќе почне ги слуша нивните барања и на крајот да спроведува решение. Решенијата се моментално тоа кое што и треба на Македонија за воопште да тргне од некоја мртва точка, бидејќи сите според мене проблеми се лоцирани, се знаат сите, да кажам, мани на системот, но притоа според мене се знаат и решенијата, но треба само некој да ги повлече и да почнат тие да се спроведуваат во пракса. Јон, те прекинавме, може да се каква е ситуацијата во Штип? Да? На Штипскиот универзитет, во поглед на ово што зборувавме до сега. И тоа што кажа и Темелковски и Петрушевска. Вака се, Универзитетот Гоце Делчев, со оглед на тоа колку време постои, напредува доста добро, бидејќи има спроведено комплетна дигитализација и се движи напред во согласно со нивните можности. Славчо сега само што спомна еден доста интересен дел кој го запазив, а тоа е дека никој не интервенира и затоа голема веројатност е дека младите нема доверба во државните институции. Еве ќе споделам една случка и мислам дека е доста веродостојна и легитимна како пример. Кога бевме на последната седница да дискутираме за проблемите околу, тоа беше на 17-ти, кога бевме да дискутираме околу проблемите за студентските домови, колешката Мила изнесуваше доста добри аргументи и ставови околу таа тема, а во меѓувреме една представничка од МОН, која некем ни веќе да ја именувам, а се надевам дека имам можност да имам некој дуел со неа, бидејќи имам многу работи кои сакам да ги кажам, дрско и се подсмеваше и си правеше муавец со нејзините колеги, неа ни слушаше колешката Мила, што е едно дрско однесување. И сега тоа кога ви го прават пред очи, а вие сте во собрание во неголемата државна институција, што сакате да имате повеќе доверба понатаму во државата? Мислам, ние имаме толку многу аргументи кои може да ги спомнеме за недоверба во државните институции, поделба на наши и ваши црвени сини, така натаму и така натаму, но сметам дека ставот на Славчо е многу е издржан, тоест дека треба да се надеваме дека ќе дојдат нови луѓе, некој нов човек или што и да е, нови активисти кои ќе почнат на вистина да работат, а не да ветуваат празни ветувања и да пренесуваат жедни преку река. Тоа би било намислено добро. Надвор, не веруваат, не значи политиката надвор од студентскиот живот. О студентските организации може би. Вие можете да бидете политички активни, тама работа. Така, и вие треба фактички со вашата активност да го смените ова кај политичките партии кои што владее и доминира во изминатите 30 години. Јанев, од тебе ќе почнам. Какви се анкетите, какви се резултатите од анкетите, или какво е чувството, каква е атмосферата, какво е расположението на Штипскиот университет? До сега слушаме цело време дека било што да се прави анкета, разговор, речи си да нема студент кој што не размислува да замине во странство. Да. Односно, поинако кажено, речи си да нема студент кој што размислува да остане во Македонија. Каква е ситуацијата во Штип, па после тоа Уким и Фон да слушаме. Еве, конкретно Јанев планира да отвори адвокатска канцеларија, да положи правосуден или да се вработи во државно, или да избега у Германија или Франција. Пардон, се извинувам. Вака, што се однесува лично мене, ако ме прашувате, јас ќе останам во Македонија до крајот на својот живот.
единствено доколку професијата не ме примора во името на мојата држава да заминам во странство, т.е. да работам за неа надвор од границите на земјата. Вака сега, ние како УСС немаме спроведена официјална анкета поврзана со оваа тема, но колегите мои на правен факултет сега се втора година, заедно со професорот Страшко Сојановски на катедрата по социологија, беа спровеле баш ваква анкета, конкретно на оваа тема, околу желбата на младите дали да останат, дали да си заминат од оваа земја. И сега, ако не се лажам, може би ке сгрек, нема детално да ја погодам цифрата, но некаде около над 75% сигурен сум дека студентите одговорија дека ќе си заминат во странство. И тоа е разочарувачки факт. И мислам дека не е само така на Универзитетот Гоце Делчев, мислам дека е така во цела држава. Мислам, вие кои имате претседател на држава што вели аз да бев млад, ке се иселев од Македонија, што останува студентите да прават? Мислам, толку дотолчени и уништени во нивната еуфорија или во нивната амбиција од страна на било кој државен институт, не знам што и понатаму останува на студентите, но тука има еден клучен момент кој делумно вие го спомнавте, а тоа е или ситуацијата е или-или, тоест или ќе се собереш и ќе си одиш од оваа земја, оставаш се позади тебе, ги оставаш проблемите позади тебе, проблемите на твоето или ќе се бориш семејство, заедница, или ќе останеш овде и ќе градиш ново општество заедно со сите, бидејќи јас сум многу голем, јас сум оптимист во принцип. И сум доста голем оптимист дека нашата генерација, тоест генерацијата моја на Славчо, на Мила, луѓето како нас ќе доаѓаат со нови, посвежи, многу малку, многу помалку, тоест помалку корумпирани политички идеали и ќе почнеме да го градиме ово општество наново, бидејќи сега останува само да се тренираме, едуцираме и вежбаме. Расположението во принцип на територија на цела држава не е добро во поглед на останување во оваа земја. Тоа е мојот став. Мила, имаш едно истражување, правен факултет во Скопје. Професорот беше тука, го презентиравме, 30 години македонска дипломатија и македонска безбедност. И покрај се, образложението го кажа причината не сме имале држава и каква и да и што и да се случува, сепак си ја сакаме, не сме имале порано држава. Сепак и покрај се, граѓаните веруваат и си ја сакаат државата. И тоа сакањето и верувањето не се иста работа. Вака. Пак ќе дојдеме до некоја поента, пак дури сметам дека мора да се повтору сори оваа тема, бидејќи повторувањето е мајка на знаењето. Мора да се премине покон акција. Значи, не може да се очекува дека промените, пример, ќе дојдат доколку сега имаме систем, да кажам, кој што тој систем е граден изминат, еве да речеме 30 години па и предходно. И сега наеднаш тој систем да се појават, да речам, неколку луѓе кои што наеднаш сета таа слика ќе ја променат. Тоа е толку длабоко навлезено, да кажам, во сите сфери на општеството, да за да се променат работите, бара активизам не само од луѓето кои што имаат некакво, да кажам, звање во општеството или слично. Тоа мора да се покрене од страна на сите луѓе. Но, дали вас ве заразило тоа? Греков, ово изтражување тоа кажав. И покрај се, Александр Спасеновски, професорот од правниот факултет, го правеше со Конрад Ајанаве. И покрај се, и покрај тоа што, дали и вас ве заразило тоа општо чувство и тој општ наратив, не ја би оваа држава, че од оваа држава не бива држава. Дај да си одиме шо порано. Јас не сум дел од тие луѓе, јас сум по природа оптимист, како што каже Јована, верувам дека и сите, да кажам, кои што ви представуваме студентите, се оптимисти. Ние изминативе, да кажам, години гледаме како не треба да се прават некои работи и сега доаѓаме во позиција каде што можам да кажам дека веќе на 22, 21, 20 години покажуваме многу поголема зрелост од оние кои што носат многу поголеми одлуки, односно одлуки на многу повисоко ниво. Гледаме како не треба да се носат одлуки, гледаме кои одлуки кои што биле носени порано не вродуваат, да речам, со плод во општеството. Постојано се
протуркува, да речам, некоја матрица во општеството каде што се тера истата приказна, тоа беше случај сега, да кажам, со дали со оброкот, дали со домови, дали општо со статусот студент, ги искористија студентите, буквално они да имаат причина зашто да се препукуваат едни со други. Уште една пропаганда. Тоа е тој став кај што луѓето викаат, да кажам... Непоемливо е за вас, да, и не треба да, така да... Сакам да кажам дека... Преку вас се борат за политички поени, наместо искрено да сакаат да ви ги подобрат состојбите. Знаете како, ние бевме сега во ситуацијата, утре е некој друг, задутре е третно, прито они не разбират дека целата ситуација најосетлива тема е ти да се препукуваш преку грбот на студентите и некој 18-19 годишни. Така да кажеш дека не верувате премногу дека се искрени, дека тоа го прават само затоа што сте интересни и употребливи. Имате употребна вредност за да може да си го качат рейтингот, едните и другите и третите. Ние од почетокот на годината, нашата, да речам, и водење и начин на функционирање се базира на искреност. И пак ќе кажам, бидејќи ние сме гледале нивната неискреност изминатите години, ние сега сме одлучиле дека искреноста, да кажам, е една вредност која што мора да се практикува и дека само на тој начин некои студенти можат да ги приметат, да кажам, намерите на тој кој што ги води, да кажам, во целиот процес. Од почетокот на годината, како го водиме, да кажам, Универзитетското студентско собрание при УКИМ, постојано, што и да се прави, што и да се менува, кај да се оди, било кој процес што се случува, тоа е јавно искажан пред студентите. Ние и пред да одиме во собранието, јавно ги искажавме нашите барања, студентите да знаат ние како ги застапуваме. Дури отидовме до таму да мојот говор, да кажам, директно од собранието, биде споделен пред студентите, да они знаат што ние сме збореле таму. Така да приметувате дека искреноста, да кажем, и транспарентноста која што ние имаме е баш крирана поради тоа што прво, тоа е лична вредност која што секој човек треба да ја поседува, односно тоа е една искреност, но понатаму бидејќи веруваме дека студентите конечно ќе приметуваат искрените намери и дека конечно ќе се приклучат на некое движење кое што навистина ги застапува нивните барања и право. Луковски, имаш уште 5 минути. Така. Да ми кажеш други истражувања околу студентскиот стандард имате ли? Какви се истражувања и кои податоци можеш да ги кажеш? Така. Во овој емисија. Како дел од економскиот факултет, доста, мислам, нели карактеристично е да се ослонуваме на бројки. Да, имате статистика, така, методологија на истражување. Бројките се единствена неменлива работа на овој свет. 1-1, 2-2, притоа само е различна перспективата на тој, на луѓето кои што ги толкуваат. Па така мислам дека и во оваа ситуација ние имаме, да кажам, факти каде што ребалансот на буџетот конкретно во 2022 година и предлог буџет за 2023 година. И тоа се две фактички состојби каде што се предвидува кратење на наука 144 милиони денари, кратење на студентски стандард 180 плюс милиони денари, кратење на инвестиции во студентските домови повеќе од 7,5 милиони денари. Што кратат? Немаш инвестиции, што има? Што ја и тоа многу често го напоменувам. Они цело време ја туркаат агендата дека они одвоиле средства, но притоа јас им доловам дека едно е вие да одвоите средства, друго е вие да ги реализирате тие средства во пракса. Да. Напоменуваат на фактот дека се одвоени средства најмногу за студентски стандард, што факт е дека беа зголемени стипендиите, но тука пак они успеа да направат, грешка каде што студентите кои што до одреден момент зима одредена висина на стипендиите, со покачувањето на стипендиите нови, под нова сума, не им се ветуваше на тие кои што до тогаш беа корисници на стипендиите, дека ќе продолжат да бидат корисници на новата стипендија. Значи, пак имаше грешка. И на крајот на денот, она која што ќе се протурка, верувам, во јавността, на благодарение би рекол и на нашата активност и слично, нема да го дозволиме тоа, а тоа е дека има еден факт дека инвестициите во образованието, односно буџетот за образование оваа година е повисок отколку ребалансот во 2022 година. Но факт е дека на грбот на студентите се исто така скратени повеќе од 400 милиони денари, а притоа буџетот за високо образование расте. Очигледно они кратат на наш грб, за да покријат... Кој сегмент расте? Анализа ако направите?
Платите на професорите велат ниски, во што? Па, или вработување? Како што знам, они, нели сега имаш одредени, мислам, одредена група на професори. Или па прават нови училишта? Не знам што. Они, како што знам, ги покачија платите на професорите. И пак ја кажам, јас сметам дека треба да се покачат платите на професорите, но не врз основа на тоа што ќе се скрати на грбот на студентите. И притоа имаше една бевна емисија, чисто само ова за крај да го споменам, ми беше напоменато како од студентските домови се кратат нели повеќе од 7,5 милиони денари, но тоа е бидејќи ние сме добили инвестиција од некој инвестиционен фонд или германска организација каде што они вложуваат. И тука многу јасно беше констатирано од моја страна дека фактот дека некоја друга компанија, фирма, организација, банка току го вложи, тоа не е причина вие од основниот буџет на државата да кратите, поготово од најосетливата тема, а тоа се студентските домови. Доколку буџетот за студентските домови бил 25 милиони денари со ребалансот во 2022 година, вие во најмала рака морате да го покачите и наредната година, а притоа инвестицијата која што ќе ви дојде од некоја трета страна да биде само еден плюс во тој процес кој што наместо да речам реконструкцијата, ако било предвидено да трае 2 години, со таа нова инвестиција да трае пример година дена. Е така ние можеме да напредуваме понатаму, а не да има некој блокатор каде што ние викаме, аха, сега вложила некоја трета страна, ајде ние од основниот буџет ќе скратиме на грбот на студентите, ќе вложиме во нешто друго. И се задржува само што цело време се зборува реконструкција, реновирање на Гоце Делчев, Кузман. Во Скопје, зборувам за Улки, што последно е направено во изминатите 10 години? Мислам, ова приказна е и која беше ВМРО да помене, и сега СДСМ, цело време слика се... пред студентските домови, ама не знам колку е направено, не се убил. Дали збориме во однос на студентските домови? Студентските домови. Вака, има одредени факти кои што, да речам, се точни. Реконструирани се блоковите во студентскиот дом Гоце Делчев, тоа е точно. Притоа, да кажам, студентскиот дом Пелагонија е ги задоволува одредени стандарди и тоа што сум го зборувал, пак ова се некои ставови кои ја ги имам, што тоа што сум зборувал со други студенти, бидејќи ја не сум дел од студентскиот дом и барам многу мислење од други личности. Секој од тие домови си има одредени слабости, пример, студентски дом Пелагонија, едниот блок на тоалетите е проблематичен и тоа е еден од приоритетите кои што сега ќе се реши. Потоа, да речеме, имаме проблем со антикризните мерки кои што се моментално, особено го засегаат студентскиот дом Гоце Делчев, бидејќи е стара градба, тешко се загрева простор, троши струја, лифтовите не работат, притоа студентскиот дом е доста висок, да кажам. Тука имаме таков проблем и на крајот доаѓа студентскиот дом Стив Наумов, каде што сите ги видоа сликите во јавноста. Верувам дека нова тема и Јован и Мила ќе дадат една по-детална елаборација и конкретно знам барем кои се нивните ставови по однос на тоа прашање. Студентскиот дом Стив Наумов е испод сите стандарди. Моментално, она кое што е најприоритетно е реконструкција на сите тоалети во студентскиот дом, бидејќи тие тоалети понатаму влечат проблеми со хигиената во самиот студентски дом, ходниците, односно холовите се доста проблематични, самата внатрешна инфраструктура и надворешна, така да би рекол дека најприоритетен од сите студентски домови... Има ли анализа колку се потребни нови студентски легла, така да кажем, за сместување? Треба ли да се градат нови во Скопје, зборувам? Или намален е бројот на студентите и... Јас се искрен да видам, значи немаме анализа направено конкретно да испратам па да се направи истражување. А колку одбиваат студенти? Но притоа моментално, да кажам, самите студенти, бидејќи ги гледаат условите во студентските домови, бараат некои други начини. Моментално студентскиот дом Кузма Јосифовски Питу не е пуштен во употреба, двете згради во Стив Наумов не се пуштени во употреба, така да верувам дека бројот на легла кој што ги имаме во студентските домови, доколку они работат во полн капацитет и доколку се реконструираат и се инвестира во нив на правилен начин, дека тоа ќе придонесе и самите студенти да бидат дел од студентските домови. Тука има еден интересен факт. За време на короната, тие пари што не ги троше, што им направи? Или беа пренасочени на други места?
И па јас истото прашање им го поставив, значи лице во лице, но добив на крај подсмевки од страна. А за тоа ви се посмева? Јас лично го поставив тоа прашање, каде одат тие пари? И да не разбирате вие. Таква реакција добив, да. Јас верувам дека ова прашање Јован и Мила ќе го одговорат на... Темелкарски, само што на економски поран имаше над 1000 студенти, сега колку има? Има и моментално над 1000 студенти на економскиот факултет, ако не се лажам... Колку се запишуваат? Моментално мислам дека вкупниот број на студенти на економски факултет изнесува нешто околу 2000, но нема факите за збор, или 1800 и нешто вкупниот број. Реков, на дија да се запишува, на година пора. Не, годинава бројката е помала на економски факултет, при тоа бројката драстично опаѓа и тоа падот не е толку голем. А што расте, само финки, да, медицина, што? Само што ќе кажа, точно така. Финки моментално број над, ако не се лажам, 4500 студенти, медицина број исто така над 2500-2000 студенти. Кога се во прашање ПМФ, земјоделски, шумарски, ветерина, па би рекол до нека, значи технолошко-металлурски, тие сите факултети се во еден слободен пат. Студентите тргаат од една поента каде што е сосема разбирливо, кога сакаат да се запишат на одреден факултет, они ја гледаат таа перспектива од типот на, нели, понатаму што би правил доколку го завршам факултетот. И мислам дека тие факултети кои што сега ги набројав, дали ПМФ, дали земјоделски, дали шумарски, дали ветерина, технолошко-металлурски, студентите не се промогјат во тие области од проста причина што државата допринела да тие области тотално, да кажам, скоро па да замрат. Нема, да кажам, посебни работни места кои што возможуваат, пример, работа за еден физичар или работа за кој, и да ги има, тие се сместени на еден многу голем минимум. Така. Имате и вие радио, како ви оди? Радиото е во процес. Студентско радио има и во Штип, да, студентско радио. Има тотално функционално. Ние годинава разбравме дека имаме радио у ствари, и годинава Универзитетско студентско собрание при УКИМ ќе го активира преку формирање на наш личен подкаст на ниво на Универзитетското студентско собрание. Верувам дека подкастот ќе почне со работа најкасно до 1 декември. Славчо Темелковски, благодарам со стреќа на колоквиумот, реклами, па се враќаме. Зборуваме за студентите. Ајде, фала ти. Емисија за вашата вистина. Екоблок Еленица Струмица. Цигли за вашиот дом. За да пазариш, не мора да се нашминкаш и не мора да се облекуваш, додека го пиеш твоето утренско кафе или попладневна чаша вино. Нарачката веќе ти е на врата. Нарачај онлайн на super7.mk. super7.mk. Секој ден е шопинг ден. Уште повеќе пари за секого со Флекс кредит. Земи кредит од 5000 до 150000 динари и учислувај во наградната игра за кеш награди од 5000 до 30000 динари. Можеш да аплицираш во една од 50 филијали низ цела Македонија на 13505 или на нашата веб страна www.flexcredit.mk. Екоблок Еленица Струмица. Цигли за вашиот дом. Стадион Контакт 032-397-707 и 397-727. Вибер и Ватсап 072-60-77-77. Канал 77.мк. Коса црта Фейсбук. Канал 77.мк. Коса црта Ютуб. Зборуваме за студентите. Насловите наши се студентите. Антепортас, дали кризата ќе го скрати студентскиот оброк? Славчо Темелковски, со секен дека му е колоквиумот. Во студиото, во Штип, Јован Јанев, и во Скопје, Мила Петрушевска. Мила, да продолжиме со тебе. Интересно е ова што овие факултети, кои што се најатрактивни, кои што запишуваат највеќе студенти, најголем број на студенти, финки, медицина, оттаму и најмногу се бега во странство. Дали, кога се запишуваат, студентите размислуваат, ке се запишам на факултет, кој што може да ме возможи полесно заминување во странство. Каква е состојбата со приватните?
универзитети и каков е таму интерес? Да, прво ќе кажам еден факт, па потоа ќе се надоврзам од моја лична перспектива, бидејќи доаѓам од приватен универзитет. Го споменавте, значи, финки, медицината и другите, другите науки кои што не се ценат доволно, а тоа можете да го видите со самото тоа што финки немаат ни зграда, значи, факултетот не постои како објект. Имаат пуштено барања домон, се имаат обратено до надлежните, но секогаш били одбиени. Така да појдеме од тоа зошто баш студентот што ќе запише финки после од кога ќе го заврши ја гледа едината од другата држава, пошто нема ни основни услови тука во Македонија за студирање. А на приватните факултети, јас одлична перспектива и лично искуство, можам да ги пофолам, ама најискрено да ги пофолам, бидејќи имаме и одлична соработка со професорите, пред се квалитетен кадар на професори, но на крајот на денот секогаш владаат стереотипите за приватните факултети, можам отворено да кажам. Не секогаш сме слушнати и не секогаш сме ценети толку колку што треба, значи ништо повеќе од тоа. А треба да сме изедначени со другите студенти. Така да, против тој феномен, лично јас не можам да одам. Значи, во сета ова приказна им даваме поддршка на државните факултети, што можам да кажам и први ја започна оваа борба. Ние само се приклучивме, но факт е дека вака општо и медиски простор и да повеќе им се дава на нив да се истакнат отколку на нас од приватните факултети. А не дека ние немаме што да кажам и не дека ние не вредиме. А морам тука да споменам уште еден факт, кога веќе го спомнав тоа што сме овој пат сите обединети заедно, мислам дека прв пат во историјата се случува. Значи, државните и приватните факултети се обединети, но исто така се случува и нешто поразително во позадина. Кога веќе ја начнавме политиката која што е присутна во сите сфери денес во општеството, морам да признаам дека таа влада и помеѓу представниците што ние нели наводно се бориме за нашите права, тука помеѓу поединци владе политичка позадина, владеат политички инструкции и ретко кој има такви искрени намери, значи, за промени. Што доваѓаат со вас? Така. Да учествуваат на преговорите, так, на разговорите? Така. Има, значи, имаат партиите пуштено? Имат многу. Јован, во Штип, тоа е веќе досадна тема. Колку години се зборува? Студентски дом нов. Че го прават тој дом или па тека и диспанзерот, те ваму, те таму. Каква е последната состојба со студентски дом? Вака, јас кога што знам, ветување на партиите има на секој избори. 4 студентски домови има, 3 се приватни, еден е државен, овој Брахе Миладиновци. Зборувам за знам, сега за разлика од Скопје, нашите се во малку подобра состојба студентски домови, тоа е студентски дом, бидејќи Брахе Миладиновци е само во државна собственост. Сега гледам излегува од владеачка партија пред неколку дена ветија дека ќе изградат 4 студентски градови во Штип, ќе има некој студентски комплекс поврзан со домови и слично. Мислам дека тоа е близу до невозможно да се оствари со оглед на тоа што се случува последните неколку години. Мој став е, сега не сакам да видам, мислам, јас сум роден во Штип и сум тука и сум израснал, но ова е чиста реалност. Штип во поглед на и универзитетско образование, иако не е на Шангајската листа, и во поглед на образованието, и во поглед на условите и на опременоста, Универзитетот Гоце Делчев е многу подобар конкретно од УКИМ и исто така студентските домови. Во принцип, се што е во Штип е во многу подобра состојба од тоа што е во Скопје. Тие што студираат овде се, после тоа јас што имам разговарано со добар дел на колеги и други студенти, се
отприлика задоволни од условите, зборувам ако веќе зборуваме за студентски, за студентските домови, како и од голем дел од факултетите. На некои факултети треба да се интервенира, како например на медицина, но голема пофалба за УГД особено дека рапидно напредува и тоа ми се многу допаѓа, особено за фактот дека Штип ми е роден град. Така да, мислам дека има надеж во нас. Имаме слушатели, да ги слушаме. Добар ден, повелете. Ве слушам, дали ми вие ме слушате? Добар ден, Македонија. Ајде, без тоа, конечно, чекам. 15 минути чекам, за програма муши 20. Да ги поздравам. Студент, сте биле ли вие студент? Молам? Студент, сте биле ли вие? Бе, година на машински се вработих и за жал запоставиш. На машински, тежок е машински, тежко се завршу. Е, сега, ајде ги поздравам нашите македонски студенти. А кај седате во студентски дом, бевте сместен? Да, во Битола, тамо 87-88. На 19 годините после војска. Молам? Патувавте или бевте сместен во Битолски студентски дом? Во Битолски, стали, во Битолски студентски дом, тамо, над касарната ше. Ајде сега, ќе ќе стале, ми прашуваш работа кои се споредни и неважни, и ќе ќе, ете, збруваш една минута. Ака чекай да кажем и ние нешто... Добро се, што се лутеш сега? Ајде. Не се лутам, не само кажувам, не се лутам. Пошто јас сакам нашите македонски студенти да ги имаат за пример, за идоли. Срумичките пет студенти кои беа крвнички, фашистички убиени од сегашна власт, сегашна богорофилска, србоманска, гркоманска, албаноманска, а тогаш беше само удбашка, комунјарска, лажно. И ги уби студенти кои има симпатии кон западната демократија, нели? Кон Америка. А сега овие десновци бе тогаш ги убија, срмички пет студенти, патриоти, родолјуби, а сега па тие се марионети на Америка, па против Македонија. Порано против Македонија, а марионети на Белград. Че порано сега... чинеше да бидеш прозападен, сега не чини. Не можам да ве разбера. Не, тогаш може... Тие млади студенти, наши срмички, може имале идеали дека вистина. Демократијата, Западот, Европска Унија, сегашна, дека е праведна, дека е честна, дека дава слободи човекови права, но гледаме дека таму е разипан тој западен свет кој, нели, креира војни во цел свет, креира како кајна тоа дека шарени... Добро, кажи нешто за студентите, за нивните барања. Еве, слушате, слушнавте, okay. Какви се нивните размислувања? Дозволи малки, че му сакам на... да се обратам на тие гости кај тебе и на сите млади во Македонија. Зошто ја кудите вашата мајка Македонија, која е маченица, страдалница, страда од балкански фашисти, од СДС предавници порано комунјари и од западни фашисти. Тие западни фашисти, 100 години повеќе... А ВМРО ДПМНЕ добри се. Молам? ВМРО ДПМНЕ не грешеле, не ја куделе Македонија. Само дозволи, ВМРО да помене беше жртва за Македонија, оти бранеше Македонија. Ако ВМРО беше како СДС, ескичмено... Тале, ако ги слушаше до сега, не ја кудеа ниту еднаш мајката Македонија, како што велите ви. Да. Напротив, тие се подготвени да останат тука, да се борат, да ја оправат оваа мајка Македонија. Меѓу редките кои што сакаме да останаме тука. Само да докажам, моја поинта многу е важна. Значи, како може млад човек да го постигнува западниот суров капитализам кој креира војни во цел свет. Америка сега околу 50 милиарди долари профитира од војнава во Украина, каде се... Добро, мислам дека е тоа друга тема. Дај нешто за студентите. Благодарам за увагањето. Добар ден, друга линија. Повелете. Повелете. Ало? Ало, ве слушам. Добар ден. Добар ден. Ветеринарен доктор, завршен во Белград. А, не споредливо, Багдад, имаше вредностни бонови, кај нас после излегува. Имате луѓе, што ќе ви ја уништат емисијава на име политика. Првата работа, презамолувам, значи, немојте да се спомете на овие златни студенти емисијава да ви пропаде во политика. Второ, согласен ви сакам да кажа. Подполно. И ги замолил студентите да издржат до крај. Нивните сите парања, што ги пусем овие 2-3 дена на назад, се легитимни. Срамно е за држава која има толкова бројка на студенти и толкова број на факултети, да не може да обезбеди
културен, односно цивилизиран подршка во смисло да имаат идеални услови за живење и по делот на прехраната. Не можам да ви кажам, во Белград, 83-та година го започна студирањето, храната која што ние добивавме во студентски град, верувајте, беше подобра од некои ресторанти во кои ние лично одевме и уживавме во студирањето. Не можам да замислам да на оваа денештина деца во кои ни студираат да дојдат пред собрание со една зденка и парче леп да демонстрираат што тие јадат како оброк. Срамно за држава, што не може да инвестира 30 години да таквите деца бидат спринети по студентски домови, каде што имат санитарни чворови по самата соба, а не да имат централно купатло, односно централни туалети, кај што ќе уринираат 100 до 200 студенти денес најмалку. Срамно за една држава која што не може оваа категорија на интелектуалци, будучноста на државата, столбот на државата, да треба да бидат запоставени и да никој не размислува да направи нешто во смисол да им го подобри животот. Дечки, имате голема подршка од мене, верувате и страјате до крај. Вашите парања са најлегитимни. Парате основни услови за живење и основни услови за екзистенција во смисло на тоа. Гладен стомак не може да размислува, да знаете. Добри ми се и паролите би ги читав. Останете до крај, барајте. Еве, спомнавте во Штип. Не може да зборувате дека во Штип имате вие студентски дом или студентски град. Или пак во Скопје. Срамно да бубашваби и глупци ви се движат во ваша околина. Не можам да замислам. Студентски град е ветување, инаку благодарам на подршката. Студентски град беше ветување на владата, ако не знам, гледавте на вести пред 3 дена. Прекрасен живот поминато таму. Верувајте, истото тоа го посакувам на сите наши деца, кои ќе едноставно посакаат да студират, али да студират често и достоинствено. Благодарам за јавањето. Уште еден слушател имаме. Добар ден, повелете. Ве слушам, повелете. Добро утро само на студентите, на тебе стале добро вечер. Еле. Добро, ајде. Па јај ти сме биле студенти, стале, ама тие те се во тие лавиринтите демократски се моташ и уште и стоиш таму на некоја радио емисија ни е расипај са студентите и ги донесо интересно тие. Нека прво нека се здрави живи и те студенти таму што студираат. А за јадењето, чим се починат, ја одма да ви кажа, дека ништо нема да направите. Им се демонстрија за лепче, дали е бајато, лепчето или е радено, па да ви кажа на отворено, таја и на студентите. Сите што завршија со по-сиромашко, станаа повеќе луѓе, нема да сватите погрешно. Еве сега, вака, ако завршуват музичка академија или факултет, како што викат, а цеца овие гости на сите страни, што премеморат? Или историја да не спомнеше се? А Драги Ѓорѓев е некој си факултетска диплома, колега. Ајде, задржи се на студентите сега. Си бил ли по студентски домови? Си учил ли? Си студирал ли? Пренеси го своето искуство. Моето искуство е, кажав отворено, појче по-сиромов студент, кој што со сиромаштија добил до факултет, не веро дека може да се расипет така лесно. Чим со, еве, ви кажа на отворено. Што предлага се, да им ги скратат оброците по-сиромашто да поминат, за да бидат по-добри, по-чесни? Не те разбирам. Еве, што ќе разбереш ти. Студентите разбират. Дур не влезете во политички активности, вие сте студент. Откој ќе влезеш во политика, да се моташ, не бараш, то бараш ти за други студенти. Значи, ти бараш за својата партија. Оде вака ги расипа партиите и ќе ги расипуваат долека. Долека студентите од сите студенти, студентски факултети, домови тамо, буквално не се обединат и да тргнат и не знаеш што требат.
прво студентите... Благодарам, ево... уште еден слушател. Една порака имам интересна. Студираш, диплома, странство. Чао, МКД. Освен ако не си во политичка партија. Катастрофа. Добар ден, повелете. Ве слушам. Режија. Нека проговори слушател. Ало, ве слушам. А, се исклучи. Здравко, Здравковски. На секој што пита пари, не секој што пита пари, се извинуваме, беден. Мегу студентите гледам, има од добро ситуирани фамилии кои не се срамат да барат уште. Затоа што знаат дека секој што бара пари од државата, добива. Секој што не бара, не добива. Среќа што има и скромни луѓе, па не бараат инаку 10 милиарди буџет, ќе ни биде малку. Буџет што го распоредуваат политичарите, ако полнат работниците. Приватниот и реален сектор. Едни со мака печелат, други трошат. Свето Стојчевик. Граѓаните си ја сакаат државата, а она цел живот им го прави онаквото. Такви будали мајка, мајка не раѓа секој ден. Добар ден! Повелете! Ве слушам! Ало, добар ден! Ве слушам! Јас сум бил студент во Кисманов, и во Кузманијски институт, кој ќе пред 30 години. И сега не знам какви се тие услови, во тој период беа средно, значи имаш и добри работи, лоши, а сега... Па уште пред 30 години не се реновирани ден денеска, предпоставувам, од кога сте вие биле студент до ден денеска, ништо не е санирано. Е, мислам, тоа е катастрофа. Јас живеев за во барак и во Ситнаумов, потоа живеев во зграда, а во Кузман е Ситовски живеев една година, така да... Ако е 30 години, не е ништо направено, тоа е, мислам, катастрофа. Имаше слики во јавността и по медиумите излегува какви се условите таму за престоја? Да, значи, ова држава веќе 30 години постои самостојна, ако нема направено ништо, тогаш вие сте во право и требало овој штрек да биде многу порано. Значи, пред 20 години. Така е, така се сложувам. Значи, вие сте чекале многу долго. Значи, требало тој револт да се искаже пред 20 или 30 години. Видете, ова е само капка која што е преле чашата. Значи, не е само студентскиот оброк во прашање, току ние начнавме многу други проблематики кои што ни се собира со години и со години. Само сега дојде вистинскиот момент, каде што и од приватните, значи, универзитети, како што сум јас, и од државните се обединивме заедно по прв пат. Јас мислам да имате подршка од мене, и од сите оние кои што живееле во студентски домови знаат какви се тие услови, но сега се уште се получи. Вие сте мислам едината на ова општество, затоа што голем дел од кога ќе завршат немаат работа и си одат во странство, што е, мислам, тоа е трагично. Значи, треба доста со партиски вработување, со партиски личности, со партиски поставување, со близки луѓе, еднаш да сватиме дека нас им треба интелектуалеца што честно, совесно и стручно завршил и што честно, совесно и стручно ќе се работи своја работа во животот во оваа држава. Ама, за жал, такви во овие 30 години имаме сте помалку. Значи, вие... Благодарам за јувањето. Јован, Мила, поставме некако од некои поопшти теми, како се што е методот. За сега се фокусираме на... Јас морам да се надоврзам на предходниот гледач. Кога имавме средба со представниците од МОНИ, ние како представници на универзитетските студентски собранија, баш зборевме, значи, за санирање на катастрофите, можам слободно да кажам, во студентските домови, каде што како најзагрозени се јавија Стив Наумов и Кузман. Јас им изнесов факти и тоа е реалноста. Ги пресметав колку само тие добиваат финанси, земат всушност финанси на годишно ниво од студентите само со плаќањето партиципација што ја плаќат на месечно. Колку е тоа? Месечно 997 студенти што живеат таму
помножено, значи, со 3900 денари. Толку плаќа секој студент? Толку плаќа за да живеат во такви катастрофи, толку плаќаат. И директорите што беа на истата средба предложија зголемување на истата партиципација, како би ние да можеле, да, како би ние може, тоест како би можело да ни се исполнат нашите барања, а тоа е да се реновираат. Чекате вака сега да расчистиме за луѓето кои што не знаат. Ја не се сеќавам, јас сум седел по студентски дом, исти и Гоце Долачев и Кузма. Драга Стојановска, како се викаш, не се сеќавам колку плаќам. Значи сега за сместување плаќа 3900 денари месечно. 3900 денари плаќа месечно. А за јадење, за оброк? Тоа не сум тоа е башка така или спаѓа во таа сума? Не знам искрено да ви кажам, но знам дека за престој плаќа значи 3900 денари. И на тие разговори и на тие директорите предложија да се зголеми таа сума. Да, ако ние сакаме да се реновираат, бидејќи тие немале средства доволно за да се реновира, јас ги пресметав, значи, на годишно ниво колку тие земат само од партиципацијата на студентите, тоа се 38 милиони и неколку илјади, а според нашите законски прописи, значи, финансирањето на дејноста на студентските домови е од партиципација на студенти и од буџетот. А ние тука збориме 38 милиони само од студентите, значи земат како најранлива како најранлива категорија. А да не збориме, не ги знам бројките колку се предвидени од буџетот, значи за во поглед на образованието и младинскиот стандард општо, но не гледам ни од едната страна, ни од другата страна помош. Може само да се надоврзам на кратко, мислам дека ова е многу важно. Вака, знам многу добро, Мила, за што збори и јас се надоврзав кон директорот на Стив Наумов со едно прашање, т.е. го прашав дали, бидејќи на нив многу им беше важно дали ние знаеме да дефинираме што се тоа приходи, а што се тоа расходи, а баш тоа ми интересира дали тие знаат да дефинираат што е тоа и затоа тие немаат пари. Што е корупција, но тоа за некоја друга дебата, не е важно, ова е многу интересна случка. Јас го прашав директорот на Стив Наумов, тоест го прашав дали се пристапни јавно приходите и расходите на студентскиот дом Стив Наумов. Тој кажа да, се достапни, иако без некоја амбициозност, ајде да кажам, или еуфорија во неговиот говор. 10 минути од кога излегов од собранието, седнав да ги проверам јавните податоци за приходите и расходите на Стив Наумов и најдов на Page not found. Падната веб страна. И мислам дека Наумов се треба да ви биде јасно. Бутната веб страна. Како почна целата работа, значи да почнем од почеток, реков поопшто почнавме, дали ова што беше со предлогот за стратегија на студентскиот оброк, зошто порано не се организиравте или требаше да има некој силен повод па да се случи ова? Ајде, Јован, Мила. Да почнам право јас. Договорете се. Не мора јас да ви кажам кој да зборува. Да, не знам дали прашањето кај мене се одесува. Како сакате, слободно можете да се надополнувате. Да, вака. Само ќе мора да почекаме, има слушател кој е бил студент. Ајде да видам каде бил студент. Добар ден. Ало, добар ден. Ве слушам. Кај сте биле студент вие? Па, во Делчевскиот факултет на Лупчо. Он беше декан. Делчевскиот? Нема таков? Да. Имаше машински, шо имаше там? Татарчето Лупчо беше декан. Чек се, Татарчето. А зашто така со навреди? Па Лупчо беше и дол порано, сега не го бранам јас. Ало. Ама, порано вие бевте во Моровец, така ли? Прачите што ќе прачите, па дајте ми време и јас да кажам, ајде. Пред да кажете вие што сакате да кажете, јас сакам накратко само се надоврзам. Многу е неблагодарно секој слушател кој што се вклучи до сега споменува политички партии. Абе, каква политика? Не сакам за политика повеќе да зборувам, бе. Мене ме интересира друго. Дали вие студентите согледувале во чија собственост отиде македонското добро? Кои се директорите на тие ваши студентски домови по Скопје? По Скупи, у ствари по Скупи. Кои се министрите? Кои ја презедува Македонија? Зошто вие студирате? На која држава утре ќе служите? Помислете малку
кој ми е правецот во животот? Дали треба овие гадови што влавлят, дали се позиција или опозиција, дека дозволија да се уништи Македонија? Дека ништо веќе не остана македонско. Гледате, плати зема 5-6-10 евра плата. А зашто? Заради политичка некојост и таму определеност, определба. Во Македонија треба и студенти да разберат дека Македонија само ќе спаси македонското сонце. Да баталиме повеќе... Добро, благодарам. Тренарко, студентите, сега ќе стигнеме до Александар Македонски. Ако имаме уште еден слушател, да го вклучиме, а ако не, да продолжиме. Повелете. Ве слушам. Режија? Аха, добро. Ајде, Јован, повели. Вака, само една минута ќе одземам, бидејќи гледам како слушателите се обраќаа кон нас. Вака, јас имам 21 година, Мила има, Мила предпоставувам 21-22, така? Во принцип, ние сме родени, значи некаде 2001-2002 2000-та година. Мислам дека ние не треба да одговараме за моменталните политички владетели на сцената, бидејќи ако барате виновник за тоа кој ја води државата, поголем дел од постарите генерации треба да започнете да се гледате во огледало и да размислувате малку. Не сме ние одговорни, ама ние ќе ви ги поправиме грешките. Надвор од тоа, да не се бавиме толку сега со политика македонска, т.е. историја на македонска политика, околу студентите, што е важно, тие што е шитна, државата е шитна, тоа е друго. Вака, не се организиравме порано поради тоа што студент објавата која произлезе во јавноста за предлог промена на закон околу студентскиот оброк, кој беше толку очигледно лошо направен и непрактички и нефункционален, предизвика бунт кај младите и веднаш масовна реакција на социјалните мрежи, бидејќи тие се најкористено средство од страна на младите. Веднаш по реакцијата се повлече предлог измената на закон и студентите се организираа на протести, бидејќи ова беше само преливање на чашата со студентскиот оброк. Инаку има еден куп проблеми, има еден куп проблеми кои ги засегаат младите луѓе, но знаете, секој пат мора да има некој катализатор кој ќе може малку да ја пробие ситуацијата во некоја по-напредна фаза. Ние имаме многу основи по кои можеме да се буниме, но сметам дека многу голем проблем е стравот кај студентите, стравот кај народот воопшто, бидејќи еве ние вака се јавуваме по емисии и избориме за Македонија, а никако да се бориме за неа, никако да ја браниме, никако да ја чуваме кога е правилно време и сите се плашиме тоа да го правиме, особено студентите. Тоа го имам заприметено особено на мој грб, бидејќи и јас снимам една по хоби, мислам се започнав во скоро време да снимам витни интервју подкаст кој е актуелен кај младите и сакав да направам уште две недели, три недели пред да започнат протестите, да направаме една мала емисија околу студентските домови и тоа како ти изгледаат реакциите кои ги добивав од студентите кои пред мене збореа се и се што дека не се задоволни и така натаму и кои реков, ајде излезете пред камера со мене да ги кажеме проблемите на вас, тие се плашеа, ки ги испуделе од студентите, ки ги избркале од студентските домови, ова ки им направиле, тоа ки им направиле. Стравот е многу проблем, голем проблем тука, бидејќи сега, видите, да бидеме реални, вие ако се плашите да излезете, се спортистаите на еден студентски дом, вие не ни треба да ви остава државата во иднина. Но затоа ние ќе пробаме да се бориме најверојатно во ваше име колку можеме. И тука би ги охрабрил студентите да излезат. Тоа е проблемот, затоа нема бунтови. Да. Затоа што и не сме, се извинувам што ќе ве засечам. Бојан Стојановски, претене кој од ВБР ДПМР го имаме на линија. Стојановски, дали се слушаме? Здраво, Столе, поздрав до Јован и Мила. Поздрав, добро утро. Ќе се знаете добро вие? Па се имаме видено во парламентот на неколку наврати при овие преговори. Па имав можност да ги слушнам и ми ги запомнив имињата заради тоа што реално има добри вака предлози и начини како да се излезе од оваа криза. Штета што и Темелковски не е тука, но сепак мислам дека ќе размениме прилично. Беше Темелковски, отиде на колоквиум да полага.
пред 5 минути. Да, видов, ја следав емисијата, му посакувам среќа. Нека, да, нека биде заарно. Стеновски, ајде, кратко, студентите велат да се смените со оброкот. Кај вас оброкот пратеничкиот скратен или поскапен или уште е поволен ефтин, како што беше цело време? Јас веднаш би се согласил со нив и сметам нека и тоа треба да се направи, за да конечно некои луѓе кои што се внатре во парламентот сватат дека треба да ја променат филозофијата на функционирање, односно да нудат решенија, да не нудат флоскули. И се сложувам тока со студентите, во право се. Имаше темелковски една порака, студентите не веруваат во партиите, во политиката. Кој е вашиот одговор? Па до сега, од оно што е прикажено во 32 години, мислам дека помалку или повеќе студентите имаат правилен став во однос на ова прашање. Но лично сметам дека во овој пратенички состав, барем така верував пред да се случат преговорите, има доста пратеници кои што се млади, до 35 години, кои што неодамна биле студенти, и дека тоа што се случува во минатото како некоја практика, не треба да биде изговор да се случува и понатам. Затоа што сега имаме можност да ги менуваме работите. Јас секогаш кога разговарам со студентите, особено на тие преговори на кои што беа, сакам да нудам решенија кои што сметам дека се остварливи, за да потоа студентите ги разговараат меѓу себе и да кажат дали се согласуваат или не, затоа што јас верувам во овој момент решенија за нивните проблеми постојат. И секогаш постоеле, само требало воља, но еве во овој момент, бидејќи на некој начин кулминирале нивните проблеми, јас тврдам дека решенија на нивните проблеми има, делумно на тоа што имавме можност им ги сопштивме, но можеме и во емисијава да аргументираме за исти. Стеновски, кај сте студирале, што имате завршено, сте били ли, сте влегли ли во студентски дом? Јас имам завршено на додипломски на Универзитетот Гоце Делчев о штип на дисперзираните студии во Скопје и тука се согласувам со Јанев дека и пред бирекој едно 8-9 години, 10 години кога ја бев студент, дури и тогаш барем во аспектот на дигитализацијата, Универзитетот Гоце Делчев беше многу пред Универзитетот Кирил и Методи, за потоа мастер студии, односно магистерските студии да ги завршам на Кирил и Методи, со оглед дека живеам во Скопје не сум имал потреба да живеам во студентски дом, но сум влегувал често, имам доста пријатели таму кои што престојувале, така да вака е прилично ми е јасно каква е ситуацијата таму. А вечна тема е тоа, преконструкција, реновирање и никако да се среди таа работа. Јас сум влегувал и сега скоро, мислам дека Стив Наумов ич не е напреднат од пред 25-30 години, може би повеќе кога јас студирам. Па видете, жалосно е, да потсетам дека кога почна реконструкцијата на студентскиот дом Гоце Делчев некаде 2015 година, тоа за жал се случи по огромен притисок на студентите и најверојатно до сега, до овие 32 години, требало да се случи одреден притисок кон властите за да почнат да размислуваат кон оваа тема. Но со оглед дека сум економист по вокација и добро ги познавам, ја познавам состојбата со државните финанси, еве малку да кажам на врз основа на што почива тоа мое размислување дека има можност сега да се решат овие проблеми. Повели со предлозите, инако јас морам да поздравам сепак како политичар и ве гледам сите тамо заедно, верувам дека ви се искрени намерите, макар што студентите не веруваат до крај, велат дека голем дел од политичарите се закачени тамо затоа што чувствуваат дека може да си го зголемат рейтингот. Повели со кој може да ги овие овини столе за тоа размислување? Реално, луѓето се сеа во право, но ние треба да се занимаваме со политика за да ги решиме работите сега. Ние 32 години хронично имаме проблем со таквата појава. Мислам дека е време да седнеме како држава, да се договориме да ги решиме тие проблеми. Како што кажа, пради, еве сега јас сум председател на Комисијата за финансирање и буџет, би сакал да искористам оваа можност. Нека ми исконтактираат почитуваните гости во понеделник до 16 часот е рокот за предложување на амандмани за предлог на буџетот. Можеме да се видиме во собранието, јас ќе ги поканам и другите пратеници да се усогласиме за некои амандмани, заеднички да ги потпишеме и да ги поднесеме. Конкретно би сакал со една реченица да кажам затоа што верувам дека студентите ќе ме разберат. Заради инфлацијата во моментов ние имаме во буџетот многу поголеми приходи него претходните години. Ако ги на некој начин рефигурираме приоритетите, можеме да издвоиме средства за реконструкција на Стив Наумов, бидејќи се што требаше таму директорите на таа средба да кажете дали има проект за реконструкција, а ако има проект да видиме колку чини да издвоиме средства на наредната година да се распише набавка за избор на изведувач и да почне да се реконструира. Мислам несериозно ние да разговараме на работна група во собранието дека до среда ќе се достави акционен план за реновирање на тоалетиве. Да, во 21. век сме дошли на средба да разговараме, тоа не да разговараме, ние бараме.
На кое ниво сме ние дојдени како држава да бараме основни екзистенцијални услови во 21 век, а се декларираме како една членка на Европска унија? Да, по 20 денари... Тоа никаде треба да се започне. Со целата одговорност... И се цекаме за 20, за 30 денари оброк како на пазар. Да. Стеновски, има ли пари? Ако видите математиката екзактна наука, затоа што се зборуваше со бројки, ако се додават плюс тие 40 денари на 40.000 студенти, а не се 40.000 заради тоа што по најширок обсек 27.000 ја користеле мерката студентски оброк, тоа е 28.000 евра месечно. Мислам дека Македонија како држава не би имала проблем со 28.000 евра месечно за студентски оброк. Да, така. Други предлози, Стеновски? Па други предлози од аспект на тоа, јас ги кажав и на самата средба со студентите, мислам дека треба да седнеме да направиме вака една... Ама да се договорите со другите партии? Ние имавме средба заедно со другите партии, но јас не можам да се согласам со некој кој што нуди договори, акциони, планови и работни групи. Тоа за мене не е прифатливо. Мислам дека треба да делуваме сега и веднаш, заради тоа што и студентите тоа го заслужуваат. Ве молам, мислам имаме буџет со милиарди евра да не можеме еден дом да реконструираме. Мислам дека треба посериозно малку да се разбере работа. Согласувам, дефинитивно. Исто. Ако е тоа се што сакате да кажете, еве имате простор уште нешто да додадете и во другите насоки. Да, не станува збор само за студентскиот дом. Сега се отвараат сите тие прашања кои што поради различни причини, еве, короната последно не беа во фокус. Па да, и мислам дека треба ова прашање да го добие заслуженото место во приоритетите во секојдневната размена на политички фосколи на целодневниот, вака би рекол, политички секојдневен дискурс, затоа што само на таков начин веројатно до сега сфативме дека се решаваат работите, но ја би ги повикал студентите будно да следат и да се фокусираме исклучиво на дела, не на фосколи, заради тоа што и јас сум прилично млад човек, имам 31 година и секогаш ме нервирало кога излезе за некој телефонски да ги каже работите, но позади нема дела. Време е да се фокусираме на реалниот импакт на тоа што се кажува, што го кажуваат политичари. Бојан Стојановски, ВМРО ДПМНЕ, за 10 минути ќе ја вклучиме и Моника Зајкова. Ви благодарам на слушање и поздравам и студентите и вас и гледачите. Поздрав е до вас. Поздрав. Слушате ли имаме? Добар ден. Да ве вклучиме и вас. Повелете. Ало? Добар ден. Режија, зборува ли слушателот? Или се срами? Ало? Ве слушам. Ало? Ве слушам. Столет, добар ден. Боче Цеков е на телефон. Е, повели Боче. Па, јас сум бил и во радиото, имам право барем една-две минути, ама да зборувам со факти. Слободно можете да зборувате, инако вие имате студирано во Белград. Во Белград, па тоа сакам да кажам. Вие да ти пресирам. Без сведок, не, може со на ти, затоа што сме познати. И сум работа од 14 години во канал 77 и 10 години работе во студентскиот дом во Штип. И сакам да кажам некои податоци за кои јавноста или ги извртува, или не ги познава. Бев и сведок на студентските настани во Белград 68 година и да ви кажам поентата што ми е. Значи, студентите ако тргнат по политика нема да направат ништо. Тока 68 година имаше протести, меѓутоа завршија со многу кратки и ефективни преговори, разговори. Душан Велкович тогаш дојде специјален пратеник на Тито, разговараше со студентите и веднаш се постигна резултат. Значи, поентата ми е тоа, не треба да се врзуваат за партии, туку да седнат, да преговараат со овластените и од тие, и од тие. И да ќе постигнат сигурно резултати. Е, сега да кажам некои податоци. Во Македонија постојат 7 државни студентски домови, Охрид, Прилеп, Битола, Штип и уште 3 во Скопје. Не би зборувал за тоа каква е ситуацијата сега во Скопје, бидејќи сум долго време пензионер. Меѓутоа ќе зборувам за студентските домови, бидејќи сум бил во некој од натрешноста, а и во овој во Штип доскоро. Па и постојано одам таму. Студентите добиваат, односно плаќаат
3800 денари за престој во студентскиот дом во Штит, тоа и во санатите. Од тие 3000, за тие 3800 денари добиваат сместување, ручек и вечера. Со тоа што државата за тие што плаќаат по 3800 денари директно на студентските домови и плаќа по 3400 денари. Значи, студентските домови не се оштетени. Второ, за овој студентскиот оброк, да кажам и тоа дека околу 10% од тие кои плаќаат по 3800 денари, околу 10%, а се смета дека во овие државни студентски домови има околу 3000 студенти спецено, значи околу 10% не плаќаат ништо по основ на социјала. Има таму критериуми како се и што се. И за овој топо студентски оброк, мислам, не мислам, неко сигурен сум, дека добиваат по 2 евра, тоа е околу 120 денари, со тоа што тие не се уплаќаат ниту на домовите, туку се уплаќаат директно на трансакцијска сметка на студентите. Проблем е дали тие студенти, бидејќи тој оброк, топол оброк, го добиваат сите студенти во државните домови, уопште, дали го трошат за јадење или го трошат за казина, за не знам било што. Затоа што има многу категории на студенти кои не 120 денари. Треба да добиваат и повеќе. Меѓу тоа, тоа е друга тема на разговор. Би сакал да кажам дека пусоа вошти пракса беше и е уште. Ако на некој студент му недостасува јадење за ручет или за вечера, добива репете со тоа што пачето месо не го добива. Добива само од јадењето. Сакам да кажам дека условите секогаш може да бидат подобри. И пак ќе се навртам на тоа што почнав. Ако се врзат со политиката, ќе биде многу тешко. За во Белград, да кажам, дека плаќавме исто така субвенциониран престој во студентските домови, јас исклучиво во студентските домови живеев, мислам дека условите беа добри, после тие разговори 68-та година, и дека генерално немаше некои посебни забелешки, и ако имаше, то веднаш се решаваше со тоа што државата интервенираше. Еве тоа се отприлика работи што сакав да ги кажам. Ако некој, ако сакаш да ме прашаш нешто, слободно ме праша. А тоа е тоа. Сам кои би биле конкретните предлози како да се, ова е вечна тема и треба да биде вечна тема, да биде присутна за да секојаш се зборува и да се обезберат колку што е можно подобри услови за студентите. Тие се нашата идеја или авангарда, треба на нив така да ја базираме нашата иднина. Јас би сакал уште нешто да кажам. Покрај ова што реков дека ако се врзат со политика, мислам дека овие 120 денари што ги спомнуваат сигурно се малку, треба да бидат повеќе. Меѓутоа, не треба сега да има протести, па дајте покачуваме. Туку тоа и смесувањето, висината на средствата, што треба да ги плаќаат студентите, сега плаќаат по 3800 денари. И државата ги субвенционира домовите со 3400 денари за оние студенти кои плаќаат по 3800. Мислам дека треба да се реши системски. Што значи тоа? То закон. Дека ќе биде врзано, пример, кажувам, ќе биде врзано со порасот на просечна плата или некој друг економски показател. Ако се покачи тоа, автоматски да следува на 3, ага, на 6 месеци. Да не може само волјето на одреден министер или тој што го прави буџетот или да влие туку по автоматизам, автоматизам да се нивелира тоа, односно да се компензира само трошоците на живот, например, би можеле. Нема потреба од протест. Да влезе во закон. Економска категорија да се
да се покачува тој топот студентски оброк, да се подобруваат условите автоматски со законска регулатива, а не со процес. Еве, благодарам, тоа беше тоа. Благодарам, беше, Борис Цеков. Слободно ме праша. Ајде коментарот, Јанев и Мила. Некои работи не се решаваат. Дали, на пример, стипендијата, висината на стипендијата ги стереше трошоците на живот? Дали ги стереше покачувањето на платите? Например, минималецот беше, не знам, многу малку порано, па беше после 2013, па сега 18.000 денари. Дали стипендијите студентски и тие привилегии во наводници што ги добиваат или треба да ги добиваат студентите, го следат тој тренд? Вака, студентскиот оброк не добивме покачување сега за овие првите колку таму 6 месеци кои ќе ни бидат ретроактивно исплахени или 5, колку точно ќе му доат. Стипендиите се израмнети сега, но само има проблем околу тоа дали одредни студенти ја взимаат сега оваа повисоката стипендија. Но мислам дека фондот за стипендија останува ист, нека ме поправи Мила ако сгрешам. Мила, мислам дека останува ист така фондот за стипендии, само сега се порамнити. Не сум сигурна, да не кажам нешто да ви изложам. Као што знам, порамнити. Не, не важно. Во принцип, остануваат исти, единствено покачување, кој би го ставил во наводници покачување, е сега која ќе треба, бидејќи уште не е ништо официјално, која, бидејќи јас сум дел од работната група која со заедно со пратениците ќе го, тоест и со Министерството за образование ќе работи на новиот, исто и Мила е во таа работна група, ќе работиме на новиот систем за закон за субвенциониран студентски оброк и се предпоставува дека таму цифрата од ден ќе биде на картица не 120 денари, туку 140 денари, што би значило некое покачување, но доколку одиме на вистинско покачување, видите, ви имате 30% покачена храна во државата, 120 денари што биле пред 3-4 години, сега не се иста цена. Значи, ние имаме пандемија, плюс енергетска криза, плюс... Значи, цело време сме во константна криза и никој не излезе. Дали правите споредба, веројатно го правите тоа со другите држави, ако не пошироко е во регионот, Србија, Словенија. Во Словенија, колко што знам, било каде можеш да одиш, да, со студентска книжка или со вредностни бонови, не знам што им, да, дават, кои што се субвенцинирали. Например, во, да им направим реклама на Тинекс, на Веро. Да. Таа цена од 100 денари за студентот чини 50 денари. Да, на тие картици има и попуст, а има и пари кои ги следуваат. Но Словенија е светлосни години пред нас, како што веќе имам напоменато повеќе пати. Ние треба да одиме на принцип прост држава, прост закон. В принцип треба да најме, мислам, за сега имаме некое едноставно решение, но видите, ние, ако се сеќавате добро, ние 5 месеци се мачевме за регистерски табли да издадеме, како да, во нашата држава, а не па сега за студентите да правиме картици. Но ќе видиме што ќе се случи. Сега се фокусирате на студентскиот оброк. За мене се малку... Не се смешни сум. На се фокусираме, реално, не е само... Трагични се... Трагикомедично. Не, да зборуваме за стандард, наместо за квалитетно образование, наместо да зборуваме како по-добро да бидете обучени, како по-добро да се подготвите за понатаму. Извинете, много, ама каков квалитетно образование, која 90% од кадарот во образование ви е партиски вработен? Вие во старт имате проблем со образованието, која... Пола и повеќе професори во средно и во основно ви се вработени партиски и се кодошат меѓу себе кој што зборел на... Да бидеме реални. Се кодошат меѓу себе кој што зборел на состанок на наставнички совет и дали некој да го избркат од работа или не. То ви имате... Знаете кај е проблемот? Проблемот не е во нас младите, во возрастните е проблемот. Ние сме муштери и на системата. Тоа не е спорно, тоа... Да, но мојата поента е, не можеме да дискутираме, не можеме да дискутираме по старите, да ве не можеме да дискутираме за подобро образование, кога на вас канцерот во системот ви е метастазиран во најесенцијалните работи на едно општество како образованието. Канцерот наречен партиска сервилност
Вас ви имам пуштено метастаза, не вас на вас како личност, туку генерално. Ви има метастазирано во образовните институции. Тука е голем проблем, сваќате. Вие треба да ние треба да направиме револуција на целото образование. Не само да не можеме само да предлагаме решение некои така да се реши. Таму треба многу и таму треба и во образованието треба интервенција со железна рака. Тоа е решението таму. Вака само ако дискутираме, ништо прашиње. Нема да постигнеме. Дали може во студентски дом да влезе друг освен тој што има партиска книжка од партијата што е на власт? Не, видите вака, за некои студентски домови има, мислам тоа се јавни тајни, дека одредени студентски домови, као например студентскиот дом Гоце, за тој студентски дом се знае дека таму влегуваат попривилегираните студенти. Тоа тоа оние кои имаат врски. А во Стив Наумов се децата на средно-ниската класа и живеат во такви услови какви што живеат, а децата на големите крупни олигарси си имаат по 150 квадрати стан во строг центар и си возат джипови по 30.000 евра, затоа што имаме класна поделеност во обштеството и имаме профитери од приватизација. Ете, затоа и сега ние тука треба да дискутираме како да се решават проблеми. А проблемот е 30 години на Матевски. Треба да се замени со оброкот, студентскиот оброк треба да се замени со оброкот на Бојан, па да се реши нешто. Не е на Стојановски, да не е на Маричи. Мила, коментар на ова до сега. Со партиските влијанија во студентските домови и за тие работи што малку ги добиваат студентите, дали тоа е реално дека за да ги добијат, мора да бидам, да бидат членови на одредена партија, да бидат близки до одредена партија? За жал така е. Не можам да лажам и да зборувам дека јас гледам решение од целата проблематика. Не, напротив, не гледам никакво решение. Зошто? Ке почнам од почеток. Веќе на почеток напоменав, сите ние што сме должни, значи, да ги застапуваме правата на студентите. Од самите нас, од самиот наш тим, значи, имаме политички влијанија. Во старт, а да не зборуваме за некои, значи, поголеми суштински проблеми кои што треба, значи, да се искоренат, за да се тоа искорени, не може да се борат, како да се изразам, не знам, значи еве да се борат буквално само двајца студенти. Не можат против тоа само двајца студенти. Треба сите да се обединиме заедно. Истите представници кои што се должни тоа да го прават, не треба да дозволат самите да имаат политички влијанија од страна. Самото тоа што ние сме дошле на таа средба, така произлегува на крај на денот, сме дошле на таа средба... Мила, прв пат имаш средба со политичари, до сега на телевизија ги гледаш. Да. Значи, разочаран си или так, воодушевена? Сега ќе ви кажам, само да довршам, значи, не викаат на средба истите луѓе кои што ги предложија тие измени. И не може никој да ме убеди во тоа дека ова не е само уште една политичка пропаганда, но овој пат на наш грб. Поред тоа што на крајот на денов излегува, нели, ние сме се договориле, ние сме, ќе добиеме тоа, ќе добиеме ова, ветено ние, не знам што, на крајот на денот произлегува дека тоа е се намерно и наменски направено, се знаеше дека ние студентите ќе се побуниме и дека намерно ни се направени ваквите, значи, измени и се друго, за да веќе се разбуди гласот на студентите и потоа дури тогаш, значи, дури тогаш да ни се возврати на нашите барања, зошто никој не, зошто никој пред не тоа се... не го направи така. Тоа. Не, да. Да превенира, да. Така. Ова каков е впечатокот? Мојот впечаток како за прв пат во собранието прв пат влегуваш? Првпат, да, прв. Многу е, многу е поубаво уредено за разлика студентските домови, тоа можам да кажам, да. Евидентна е разликата. Во бифето бевте? Не сум била во бифето. Ама ефтино кафе, ефтино. Да, слушна. Не сум водил ја одам. Да. Јас влегов на средбата со голема доза на ентузијазам, можам да кажам и самодоверба.
Но на крајот на денот, кога размислив со бистра, со ладна глава, сфатив дека сум само уште една марионета во целиот процес. За да не бидете марионети, треба да бидете храбри, обстојни, конзистентни. Да, треба, но нагласив дека не треба само поединци. Значи, сите тука што сме се собрале на таа средба треба заедно. Не имаме, значи, кај поединци линија на помал отпор, додека некои други, на пример, јас и Јован, сме нонстоп тие што се спротиставуваат. Другите се плашат или ај вие тргнете па после ќе видиме. Не знам кои причини. Ако успеат, они први ќе застанат пред вас и ќе речат: „Е, ние бевме тие.“ После војна сите се генерали. Не треба да ве разочарува, тоа е. После војна сите генерали. Ама тоа е историски, е така. Така. Ама ги памти не тие први што издагуваат, него. Објективната историја ги памти оние кои што изработиле, кои што биле храбри. Значи на нас поменици да не се подигнат после. А не. Ево се нови пари за тоа. После 300, ај може ги имаме пари. Може зафрла толку пари, мислам, по еден споменик што има лоше таму. Очекуваме вклучување на Моника Зајкова од Либерално-демократската партија. Реклами, па се враќаме, зборуваме со студентите за сето тоа што им се случува. Јован Јанев од Универзитетот Гоце Делчев во Штип и Мила Петрушевска од АУЕ ФОН, Американски универзитет на Европа ФОН. Емисија за вашата вистина. Екоблок Еленица Струмица. Цигли за вашиот дом. Направи ја твојата нарачка на super7.mk. Додека го слушаш твоето омилено радио, канал 77. super7.mk. Секој ден е шопинг ден. Кредити од 5000 до 100000 денари. Одобрување веднаш, само со лична карта. А првиот кредит без камата. Flex Credit може да аплицирате во една од нашите 50 филијали ширум Македонија на 13505 или на flexcredit.mk. Flex Credit, пари за секого. Екоблок Еленица Струмица. Цигли за вашиот дом. Гледате радио на YouTube и Facebook. На самиот почеток... 11.43, дара, влегуваме програма. Режија, Зајкова, дали имаме на линија? Ако имаме да ја вклучиме, ако не, очекуваме комуникација со противничката. Мила, Јован, зашто друго преговарате? Сега интересна е енергетската криза. Каква е ситуацијата со... А, на линија, еве, ја имаме. А на линија беше... Обидете се повторно да ја добијате. Веројатно има некоја... Тука сум. А, тука сте. Зајкова, Моника... Ај со политика да почнеме, па после да се вратиме на студентите. Вие сте само кандидат за лидер на Либерално-демократската партија? Или се појави уште некој се? Не, јас сум единствен кандидат кој претендира за председателското место во Либерално-демократската партија. За која? Се почна од вас. Тоа да не го направевте, мислам ги слушате овие моја бети, немаше да се разбуда студентите, па после го повлековте. Објаснете го тоа. Така и се договоривме. Самата мерка студентски оброк почна од Либерално-демократската партија и до 2018, кога ја започнав иницијалната идеја за студентски оброк, никоја, нито една политичка партија немаше разговарано за оваа мерка. Во 2020 година, под притисок веројатно на политичкиот момент, се изгласа законот за субвенциониран студентски оброк. Изминатата година, знаете дека законот беше променет и апелирав дека не треба да се менува и дека треба да воспоставиме системско решение да на вистина студентите взимаат оброк, а не тоа да биде во вид на финансиска подршка. Едно е да, ако сака државата да даде финансиска подршка, треба да даде на студентите. Меѓутоа, друг е концептот на субвенциониран студентски оброк, кој што требаше да биде финансиска помош од буџетот за здрав оброк на секој студент. И таа природна одредба, односно се стави природна одредба под притисок на универзитетските собранија, рок од една година да се обезбеди системско решение и да се разговара за висината на износот на субвенцијата.
Вие знаете дека дојде месец септември, 15 септември, откога мерката треба да се имплементира, системско решение се уште немаше. Природната одредба која лани, кога зборев се, ниту една политичка партија, освен нашата, не се одважи да гласа против и го промени концептот, и дојде до ваков период и студентите не ја земаа мерката. Во консултација со Министерството за образование и наука решихме, ајде, може би претениците направихме повеќе притисок да влезат во законот, што да може да се расправа во собранието и да се отвори повторно прашањето. И мене ми е драго што иако може би, не може би, туку беа лошо наведени критериумите и за тоа се извинивме на студентите, меѓутоа се крена студентскиот глас и мерката веќе уста вчера се изгласа. Со цел да се остави, со цел студентите да можат на јавен повик да се пријават и да се ја користат до 15 март, додека Министерството има рок да го воспостави системското решение. Остана износот од 120 денари, затоа што, како што слушнавме, ќе ме поправат, само беа и Јован и Мила, јас ви поздравувам, слушнав дека се денес гости во студиото. Дека треба да се проектираат средства и со Јован разговаравме таму да се види можноста да се зголеми висината на износот на субвенцијата преку аманман или интервенција во буџетот кој што ни следи да се расправа во собранија. Зошто со вашето име го поврзуваат кратењето на студентскиот оброк? А јас, ако сум сакала да го кратам студентскиот оброк, воопшто немало ниту да го предложам како мерка студентскиот оброк, и тоа е лага дека некој сака да го одземе студентскиот оброк. Сите се бориме студентите да имаат оброк. А нормално дека јас лично ќе инсистирам овој пат да нема изговор Министерството и стварно од 15 март да се воспостави систем и да разговараме за зголемување на износот на субвенцијата. А таквото политичко лицемерие кое што се наметнува и популизмот кој што се води помеѓу партиите од овој период, можеме да видиме дека преку таквиот популизам и настав не е изразено преку статистики на изселеност и снемување на млад интелектуален кадар. Ако на вистина секоја политичка партија го тргне на страна популизмот и политичките поени и се залага за студентите да имаат подобар стандард, треба сите да седнаме во собранието и стварно да направиме план и да ги притиснаме на влезните институции да работат на студентскиот стандард. Затоа што друго е сега ние да одиме на популизам, ајде на износот или да се окривуваме кој во минатите години правил, кој не правил. Веќе нема простор за кој правил, кој не правил. Треба сварно да се работи и да се... На ДВР е сега оброкот, стандардот, дали и други теми, затоа што тоа е голема и суштинска проблематика, дали и други теми сега сте подготвени да отварате како пратеници заедно со студентите? И да затварате, се разбира. Одма по консултациите за студентскиот оброк. Студентскиот оброк може би е најмалата мерка која што една читална, меѓутоа која што полесно се решава. Имаме многу други теми да разговарам и разговаравме, самиот Јован ги презентираше сликите од студентските домови. Значи, се разговараше да Министерството ни достави акцијски план што планира во делот на подобрување на условите за живот на студентите и до среда треба да го достават со цел да имаме јавна дискусија и да направиме формални заклучоци со рокови кои што ќе ги обрзат институциите да постапуваат, а ако не постапуваат, нашата функција како пратеници единствено може да биде надзорна и да видиме зашто не постапуваат и каде е одговорноста. Ако вака продолжува, може би за десетина години ќе дојде на дневен ред и квалитетот на образованието, рангирањето на Шангајска листа. Квалитетот на образованието укажува само тоа да рангирање какво ни образованието и дека стварно треба да се работи доста изговорено за да направите вие добро образование и добар концепт на образование, гледаме дека треба да стварно и политичка волја да не се блокира се што доаѓа во делот на реформи во образовниот систем, затоа што ако ние имаме колапс на образовниот систем, тоа многу кажува дека имаме и колапс на една нација. И се согласувам дека треба да се работи, не дека треба да дојдеме да го отвориме прашањето. Прашањето е отворено, треба да се понудат мерки за подобрување за реформа во образованието. Студентите ги прашував дали порано биле во собранието, кои се нивните впечатоци,
Е, вас како пратеник, сте биле ли во студентски дом? Што завршивте? Јас сум правник по вокација, не сум престојувала во студентски дом затоа што живам во Скопје и доаѓам од Скопје, меѓутоа мои роднини братучети од Валандово живееле во студентски дом. И тоа се можеби најубавите денови кога престојувате, меѓутоа гледаме дека и тогаш условите не биле на давно ниво, но сега е недопустливо ова што се случува и што слушаме студентите дека лица заболуваат од бактерии поради нехигиенски услови. Тоа многу кажува за слабостите на системот кој треба, на кој треба да се работи. Сте биле во пратеничкото бифе? Колку е таму? Еве, тавче, гравче, или чорба, или не знам што, кајгана. Ритко користам пратеничкото бифе. Дека се поевтини цените, се поевтини, нема тука да правиме сега лага или популизам дека не е така. И затоа и идејата беше да и угостителите обезбедат понизок процент мистра, направо студентско мене. Сега Јован ќе ме демонтира, тука знам дека не сме во Словенија и дека не може целосно да се преслика системот, ама јас пак ја напоменам. Во Словенија за 2,5 евра студентите добиваат и мислам добиваат буквално здрав оброк и може да се дозволат да дадат супа и салата да включи оброкот и месо, значи да биде тоа квалитетен здрав оброк. Што значи сите заедно треба да работиме на тоа. За десето на собранието или владата, мислам дека зашто се такви цените треба да прашате службата за общественички работи на владата, бидејќи тие располагаат со бюджета. Благодарам, Моника Зајкова, Либерална демократска партија. Јован, ве спомена Зајкова неколку пати. Да. Ајде, повели со одговор, со коментар. Вака, гледайте сега. Значи, јас имам повеќе пати напоменато дека целиот тој процес ми е сумнителен и ми е, бидејќи... Многу наарно, не е наарно. Многу наарно, не е наарно, така. Значи, ние мислам, троицата е овде, бевме правници, тоа сме. И јас студирам право, и Мила студира право, и пратеничката Зајкова завршила право. Бидејќи завршила право, верувам дека го прочитала овој предлог промена на закон, кој е толку многу неиздржан. Сега, знаете, да упростам вака. Целата ситуација, метафорички, најпросто би изгледала вака. Јас сум пратеник или ние сме група на пратеници, сега јас, Мила и вие, и предлагаме закон сите граѓани на Република Македонија колективно да се самоубиеме утре. Граѓаните реагираат, кажат, мојот живот вреди, аз имам апсолутно право на живот и така натаму, и така натаму, нема шанси, ја не се самоубивам. Потоа ние го повлекуваме тоа, велиме, ао да, на вистина, вие не треба да се самоубиете, не треба ништо да направите, да, треба да го сослушаме вашиот глас, бидејќи и вашиот глас и вашиот живот значат, затоа дојдете кај нас за вие да не се самоубиете. Ете, тоа е тоа. Значи, на нешто толку очигледно лошо, како ова овде, нешто толку очигледно лошо, се прави некој твист за да се дојде до некој европски диалог, кој не е функционален. Мислам, јас верувам дека пратеничката Зајкова како млада, и мислам, јас ја познавам неа вака од пред некој година време, сме се гледале на некои дебати, семинари и така натаму. Како млада личност амбициозна е претендира најверојатно да биде лидер на партија. Предпоставувам дека има позади неа некои добри намери, бидејќи сепак произлегла е од пред неколку години од факултетските клупи, но треба да се знае дека вакви провидни игри, тоест вакви нелогичности се недозволени во едно општество и се недозволени за една наука. О, јас одма конкретно прашање. Не го коментирав Стојановски, дали оти опозиција или оти студирал на Штипскиот универзитет, па ко него треба малку да се попушта. Не, а Моника завршува Скопје и тука ривалитет. Значи, тука нема простор за
за... Знаете каква е? Моментално е ситуацията толкова лоша, държавата е до той степен крива, значи ги гледате, имам и овде в слики, можем да ви покажем. Какви си условите, що не трябва да се дебатира тук, наставно държавата трябва да слуша и да види како трябва да се работи. Независимо дали е некои от опозиция или студира на друг факултет или таканата му и таканата му. Овай проблем не засега сите. Не засега нас сите. Сите сме студенти. И аз съм студент, и некой от ДПМН е студент, и некой от СДСМ, от ЛДП, от ДУИ, БЕСА и тие си студенти. Сите не засега еден проблем, свакете. Тоа е проблемот. Но, знаете, ние много страдаме от дискутирање на ситна политика, но тоа е тоа. Айде с ова да завршуваме полека. Защо друга разговарате? Каква е до сега ситуацията? Що успеявте да избоксувате? И кои са очекуванията? Каква ви е агендата? Некои најави, аз да ви кажам, изкомуницирав и со Шакири, јетон, министра за образование, мегуто имаше некои обврски. Денеска не можеше, не беше слободен телефонски да го вклучиме во програма. Айде за некоја друга прилика, која ќе им биде гостин, ќе ја викнам пак, ако треба и така. Скришто ќе го направиме тоа. Ај со тоа да финишира со ова што ве прашав. Докај се работите? Односно, што е сега во моментот на маса? Кои се конкретните ветувања? Која е агендата понатаму и кои се вашите очекувања? Сега за сега остануваат само ветувања. Ова им е шанса на властите да се докажат конечно веќе на дело. Сега е предвидено да добиеме до 15 декември ретроактивна исплата на оброкот за половина септември, октомври, ноември, понатаму да продолжи со редовна исплата до март, каде што до март ке ни е рокот, мислам, не рокот, фората, значи да направиме ново системско решение со кое ке може веднаш да се започне со употреба на картички, каде што ќе имаме ветено ние, значи морам да... Тие картички треба да се прават одново? Како? Одново треба да се прават тие картички или ги имате? Не, немавме ништо такво да се... Тие картички, кој ќе ги прави? Пак некој тендер тоа, пак ќе треба многу пари да... Да, како кредитни картички, така ќе изгледа? Ќе се направи бизнес. Вау, добро, ајде. Да, нели ќе се објавен повик за ресторани, за маркети. Може да чинат повеќе од оброкот. Да, ќе се објавен повик за маркети, за ресторани и сега нормално. Значи, можете секаде... Наредната недела, какви ви се плановите? Ке протестирате, ке марширате? Не, тогаш не имавме во план ние да произлезе од сето тоа протест. Тоа првенствено беше со цел и со намера обележување на Меѓународниот ден на студентите, само што подклекнавме под влијание од страна со самото тоа што имаше носење на капи од политички партии помеѓу луѓето. Кој бил? Имавме шарени букви напишани на транспарентите. Тоа, мислам, трагикомедично. Си води своја политика на крај од дел. Тоа не сакам да коментирам, ама Јанко Бачев. Евидентно е од сите страни дека сме под притисоци и под влијание. Дури не ни беше ни таква ни намерата, значи, да биде протест. Значи, предвидено беше марш, мирен марш. Значи, студентите не може нормално да протестират без партиски обележи. Не можеме ни нормално да протестираме, нити да си ги бараме своите права, кои што се уставно загарантирани пред се. Планот, значи, понатаму, ние да продолжиме од наша страна, како и до сега. Значи, како што имаме ние притисоци и влијанија, така и ние да правиме притисоци и влијанија. За да можеме конечно да го добиеме тоа, ако не си го бараме, нема да го добиеме. Поедна реченица за корупција, вака да протестирате за корупција или тоа се крие? Тоа се само крие, во некои анонимни истражувања, во анонимни истражувања секогаш најголем дел од студентите ќе рече дека им барале пари, им барале не знам што, так, дека има корупција, а вака јавно го нема тоа никаде. Да, тоа е јавна тајна и против тој феномен не можеме да идеме. Значи, не можеме ниту да го искорениме, ниту да подобриме да војнина да може да се смени. Едноставно, корупцијата како корупција доаѓа од самите политички лидери. Значи, за да може еден граѓанин да пример, добија тоа да го што го заслужува, дали одредено право, дали некое сосема трето барање,
мора и тој значи да се здружи, да биде со нив, ме разбирате? Ага. И за назад да може да го добие он тоа што го бара, значи, но абсурдно не, е ако не биде таков, ќе го отфрли системот. Сосем, абсурдно е таквото нешто. Значи, ако се веќе зачинуваме во одредена политичка партија, тоа да биде од чиста моја желба за активност, а не од интерес. Идеологија, а, да. А пазете какви се интересите. Значи, не може ни интереси да се кажат за основни човекови права, а, за работно место, за, не знам, основно човеково право. Јане, фајде да завршувам. Да сите овие работи, повели. Некој финиш да дадем. Па... Јас ке се сложам со колешката Мила во секој случај, таа кажа доста добри издржани работи. Значи, ние днес сме тука да се бориме за партиски интереси или да критикуваме позиција поради тоа што некој е опозиција. Тука едноставно бараме базични есенцијални човекови права, т.е. бараме есенцијален, нормален човеков стандард кој ви е загарантиран со како со уставот, така и со... Мислам, тоа се, такви работи се подразбираат дека треба да ги следуваат студентите. Добар студентски стандард треба да го следува студентот. Тоа е многу, многу разбирливо. Би порачал само како за крај на студентите да отвараат очи и да шират уши, да слушаат, да читаат, да знаат што ги следува, кои права ги имаат, да не подпаѓаат под политички влијанија, секогаш да прашуваат, што би рекле англичаните always question, т.е. секогаш прашувајте зошто е нешто така, зошто така некој се однесува така натаму и така натаму. Не е се црно и бело, некогаш е сиво, но доколку самите не се изборите за своите права, никој нема да се избори за вас, и доколку се плашите да се борите за своите права, никогаш нема ни да ги добиете. Така да бидите ми поздравени, од мене ќе имате секојаш подршка. Благодарам за гостувањето, Јован Јанев, Била Петрушевска, предходно Славчо. Благодарам на поканата. Значи, го имавме Гоце Долчев Штип, Фон, и го имавме Уким. Го струшишме стереотипот за приватните факултети. Па тоа е добро, тоа им беше целата. Така. И имавме пратеници, политичари. Моника Зајкова, Либерална демократска партија, и Бојан Стојановски, во мора да помне. Пријатно е да слушам и пожелувам многу среќа, подобри услови. Пријатно да цела и десетки. Поздрав. Пријатно, благодарам. Стадион. Емисија за вашата вистина. Емисијата Стадион можете да ја гледате и на телевизиите. ВИС во недела од 17 часот и 30 минути. ТВ Здравкин во сабота од 20:30. ТВ КТВ во недела од 16. ТВМ во понеделник од 13 часот. ТВ Плюс во недела од 11. Кисме Нада во сабота од 20 часот и 30 минути. ТВ Протел во понеделник во 15 часот. Канал 8 во недела од 11:40. И ТВ Глоби во сабота од 19 часот и 30 минути. Гледајте Стадион.